стварите? Првото мое искуство со К-15 беше фантастично, че добро си поминав. Имав мал процент на трема, значи при крај на последниот скетч, но помина се. Овој пат нема да има трема. За во полуфиналето, значи очекував дека ќе влезам. Имаше доста гласови од мои пријатели, некои што не ме познаваат. Па се надеваме дека ќе направиме нешто овој пат. Браво сад. Еми Арно, вика, имаш ти вика да ми дадеш цигара? Викам немам, викам цигара, сад имам. Еми сад ќе пушам, не мора сад, викам злато, 15 минути ти се доста. Добар ден. Јас сум Сашо Белажевски Гонзо, а вие гледате Вести на телевизија. Денеска во полициска акција, подпомогната од екипите на РМ и МВР, беше запленето по големо количество на оружје во населбата Скопје Север. Се шпекулира дека се најдени 4 пушки, 3 пиштоли, 2 теполки за муви и 2 ракетни фрлачи или познати ке народ како Золја. Еден припадник на екипите на РМ беше повреден во десната подколеница, а доколку тројца терористите беа потешко повредени. Се шпекулира дека ке известен Исмаил Джемаили бил пронајден тенк на терасата, но веднаш бил скриен шом за лајло кучето на комшијата Љупче. Со поголеми информации ке се јавиме во Денеликот во 23 часот. Пристигна новата горска кајна само за 20 денари. Не заборавајте, испратете 5 капачиња на адреса Партизански одреди со назнака за наградна игра и очекувајте големи стокови награди. Најстрекниот ќе вози велосипед со 18 брзини. Горска. Добро вечер. Ова е дневникот на Сител телевизија во 21 часот. Се враќаме по блокот на реклами. До утро. Вие сте на вистинската фреквенција на радио Скопје. Сонцето во Скопје изгрева во 5 часот и 45 минути. И слушао хигиенец вика дебре море се де Скопје. Сонцето изгрева во 5 часот и 45 минути. Колка е на звук да не изгрева? Ба е баби тоа скепеништата. Плавошо библиотека влага вика. Здраво. Дајте ми 2 хамбургери и 2 милчека. Како стоја, вика, се извинувам, вика, ова е библиотека. Дајте ми 2 хамбургери и 2 милчека. Се издрогирал Джеймс Бонд и иде во диско и се запознава со некоја девојка и вика, мило ми е, Бонд, Джеймс Дин. Ресторанот Тутино Берачите, кој се наоѓа во населба Капишец, врши секако вид на свечености, свадби, матурски и секако вид на свечености. Ако другите велат дека сме најдобри, тогаш верувајте им. Ресторан Тутино Берачите би овозможува асортиман од 600 гости. Дојдете и уверете се самите. 2 350 183. Тутино Берачите.